КАМАЗ претставува систем кој што е развиен од АГ Футура за далечинско мониторирање и советување во земјоделството. РАМАС е управуван од професионални агрономи и агроекономисти и со помош на користење на сензори за почва, за клима, како и користење на податоци од беспилотни летала, сателити и анализи од почва, РАМАС обезбедува сеопфатна проценка за моменталната состојба на насадите и на посевите. РАМАС на пазарот е препознатлив продукт кој обезбедува поддршка при донесување на одлуки во земјоделското производство. Преку сетот советодавни услуги кои се базираат на голема количина на информации, добиени директно од терен, од секоја фаза на земјоделското производство. Пристапувајќи индивидуално, овој систем нуди голема прецизност и ажурност во советодавните процеси и изготвување на прилагодени препораки базирани на користење на најсовремени дигитални технологии. Процесите се одвиваат во пет клучни нивоа и два тека на информации. Како пет главни карактеристики на РАМАС ги издвојуваме: приспособливи програми од различни подсектори во земјоделството, цени прифатливи за земјоделците, пристапност, приспособливост и стратешка поддршка на фарми. При имплементација на системот РАМАС, АГ Футура Технологии врши проценка на капацитетот на фармата врз основа на сопствена методологија која опфаќа анализа на способноста на фармата ефективно да користи и интегрира различни технологии, ресурси и инфраструктура во земјоделското производство. Целта е да се утврди колку ефикасно фармата ги користи постоечките ресурси, како може да се оптимизира нивната искористеност и дали се потребни инвестиции во нови технологии за подобрување на продуктивноста, ефикасноста и конкурентноста на фармата. По спроведената проценка, со помош на професионална поддршка од агрономите, се бира програма која е најсоодветна и потребна да се имплементира во нивното земјоделско производство. За таа цел, АГ Футура Технологии нуди сет од советодавни услуги која опфаќа шест програми. Програма Почва, која опфаќа анализа на физички, хемиски и биолошки карактеристики на почвата и овозможува креирање на дигитална почвена мапа со управувачки зони. Програма Сеидба, која опфаќа имплементација на технологија на варијабилна стапка со цел прецизно и рамномерно аплицирање на семиња со претходно изготвени управувачки зони и мапи на принос. Програма Фито опфаќа систем на дигитално следење на здравјето на растението и креирање на соодветен план за агротехнички операции во процесот на заштита на растенијата. Програма Нутри опфаќа целосна поддршка во управување со исхраната на растенијата. Програма Ири опфаќа следење на потребните количини на вода за наводнување на растението и имплементација на варијабилна стапка во наводнување преку мапи за иригација за претходно дефиниран временски интервал. Програма Жетва нуди стратегија за започнување на жетва, односно берба, преку следење на културите во последните фази од нивниот развој и точно определување на економската зрелост. Со имплементација на РАМАС се добива зголемена продуктивност и подобрување на квалитетот на производите, намалени трошоци со рационално користење на ресурсите, рана детекција на можните ризици во реално време, собирање и анализа на податоци за донесување подобри одлуки, прилагодени препораки за оптимизација на вегетативниот циклус. Воедно, РАМАС вклучува брзо и едноставно водење на евиденција за сите земјоделски активности и лесна и ефикасна комуникација помеѓу земјоделецот и агрономот. Сето ова доведува до подобар резултат, а со тоа и поголема конкуренција на пазарот.